Салмонела за помалку од 48 часа во болница смести 13 штипјани. Сите тие во наведениот период јаделе еклери купени од исто место и речиси во исто време. Сите завршиле на лекар со симптоми карактеристични за труење со салмонела. Во принцип, пациентите кои што се заразени со оваа бактерија чувствуваат пред се малаксаност, покачена температура, треска, диареја, односно проливасти столици и најголема опасност која што и најчесто се случува кај овие пациенти е дехидратацијата. Извори од инфективното одделение за ТВ Стар потврдуваат дека имаат зголемен број на пациенти со труење, но повеќе детали не се соопштуваат. Вообичаено, инкубацијата на салмонела трае 48 часа, но таа може да биде и подолга, поради што веројатно е дека на инфективно ќе има нови пациенти со труење. Сѐ уште се чекаат резултатите од Центарот за јавно здравје, кои треба да ја потврдат салмонелата како причина за труењето на штипјани. Во меѓувреме, санитарен инспектор е на терен и се земаат мостри од повеќе слаткарници и продавници за кондиторски производи, со цел да се утврди евентуалното присуство на салмонелата.